Организациите кои ги штитат правата на пешаците и велосипедистите се обратија до Европската комисија со барање да се забрани увозот на американски пикапи. Во него активистите наведуваат дека големите возила конструирани за американските пространства се суштинско опасни во сообраќајот на стариот континент, посебно во тесните улици низ урбаните центри. Според нивното тврдење, заради прописите за увоз на нестандардни возила во Европската Унија, околу 60% од нив се долги и по 6 метри, високи околу 2 и тешки од 2,5 тона па нагоре. Проблематични се за маневрирање, а нивниот преден дел, повисок од 10-годишно дете, ја ограничува видливоста на возачот, правејќи ги смртоносни дури и при ниски брзини. Според анализите на разни институти за безбедноста, на кои се повикуваат активистите, пешаците и велосипедистите се изложени на двојно поголем ризик да бидат повредени или да загинат ако на нив налета американски пикап во однос на просечен европски автомобил.